Информацијата со Никовски. Многу теми, човек не знае каде да почне. И знаете, се што е сврзано со дипломатијата, на некој начин мораме да го одбележиме, нали така? А тука спаѓаат сите настани или односи на Македонија и врски со светот, све што се случува во светот, нали така, и поготово кога странците ни се преткаат низ дома и ни прават ршум, се разбира не случајно, туку со некакви намери. Деновиве, како најголема експлозија, ако сакате, во некаков, да речем, позитивен лик, беше приемот на Црна Гора во НАТО. Тоа беше очекувано и, мислам, е направено со една комбинаторика, со една манипулација, ако сакате, во основата на алијансата, така што, иако до сега беше пракса, сите тие нови заченувања, кои ги сметаа за нешто врвно, се правеше со еден врвен гламур, или така, на нивните самити, овој пат решават министрите. Значи, со други зборови, на мала врата е примаат Црна Гора, со една единствена цел да не се застрамат, да не се изрезилат, затоа што не може да примаат друга држава, а Македонија да не биде на дневен ред и да не ја примат, бидејќи уште во 2008 година во Букурешт сите јасно и недвосмислено, вклучувајќи и Грција, изјавија дека Македонија ги исполнува критериумите и дека треба да биде примена. Меѓутоа, благодарејќи на двојните стандарди на западните држави, тие се така со други зборови и најразвиените, се случи да Македонија изигра. Знаете, двојните стандарди се едно од најстрашните зла на денешницата, кои јас би го споредил со тероризмот, бидејќи двојните стандарди исто значат непочитување на законите, што прават и терористите, користење на сила кај што треба, кај што не треба, уништување на генерации на луѓе во разни држави, затоа што нели така не може да им поминат нивните аспирации, потреби и квалификација, ако сакате, така да создавање на хаос, рушење на влади и слично, така да тие двојни стандарди на кои Македонија изложена веќе 25 години и овој пат дојдоа до израз и замислете, кратко и јасно можеме да кажеме дека алијансата и незиниот генерален секретар лажат. Тој поддржан од сите, веројатно добија аплауз, че вратите на алијансата остануваат отворени. Не, вратите на алијансата се делумно отворени, а за Македонија се јасно, класично, кристално затворени. Ако некој ви речи, ве покани дома на гости или сака така да ви даде неко признание, али бара постави услови кои се непринципијални, кои се неизводливи, тој си има, значи, задни намери. Тој игра некои игри кои вие треба да ги прочитате и да знаете што се случува. Така, исто тоа што го прави сега НАТО, а да бидеме јасни, бидејќи Брисел во целина и НАТО се усрамија со својата политика на непроширување, која трае веќе подолго време, да подсетиме дека Црна Гора го започна својата процедура за прием или така, за вчерашната ли беше следба на министре за надворешни работи на Алијансата, кои ќе траат преќе година и пол до 2, а предходните членки кои беа примени во Алијансата беше токму во 2008 година, кога НАТО направи невидени и непростиви грешки однос на Македонија. Значи, цели 7 години немаше прием, а во меѓувреме Европската Унија, нели незиниот нов лидер, изјавија дека 5 години нема да има прием во Унијата, што значи дека тоа ќе биде веројатно и период од 10 години, или може би нешто пократко, бидејќи моментално Србија треба ни така ги тера разговорите, ги тера и Црна Гора, и тоа пак веројатно ќе трае подолго време, меѓутоа нека биде и само 5 години или 7, што не е многу суштината. Значи, ќе прима Црна Гора веројатно и во Унијата, тоа е процедурата, прво НАТО, потоа како некој филтер, потоа Унијата, и со тоа ќе демонстрира дека еве таа врата, таа процедура, таа политика на проширување обстојува. Тоа апсолутно не е точно, бидејќи Црна Гора не представува ништо. Мислам,
не сакам да ги навредам црногорците, мислам како една мала држава, не представува никаков ризик, не представува никаков предизвик. 600 и нешто илјади црногорци, дали биле во Унијата и во НАТО или не биле, не менува ништо, меѓутоа во целина тоа е повторна манипулација, повторно се двојни стандарди, се демонстрира нешто што нема суштина, нема содржина. И Македонија со своите 2 милиони луѓе ништо нема да промени нити во Унијата, нити во НАТО, меѓутоа тоа е таа политика на сила која има зацртано, сме кажале повеќе пати кој стои за таа политика, да не повторувам и сега, има зацртано дека македонците како такви не може да бидат дел од овие евроатлантски интеграции, туку може да бидат само обезличени, односно земја која ќе нема свој национален карактер и каде ќе нема народ кој е носител на таа државност, заедно со сите граѓани или така и етнички заедници и малцинства или како сакате, значи кој ќе се избрише тоа, кој се избрише тој народ, дури тоа ќе влезат во Унијата. И интересно е во овај момент тоа што имаме оштра реакција од Москва против приемот на Црна Гора во НАТО. Москва никогаш не беше задоволна и среќна со проширувањето на НАТО, особено на нејзините граници, што се случи нели така во периодот на Елцин во 90-те години, кога НАТО се прошири во Балтичките земји, во Полска и така натака, Романија и слично и Бугарија. И нели така, тој период го злоупотребија таа слабост руска и да посетим уште нешто кога зборуваме таа тема, дека во времето на Горбачов, во крајот на 80-тите години, кога беше договорено, кога Русија прифати да Источна Германија се обедини со Западна Германија, а тоа беше некој руски плен во Втората светска војна, ако така можеме да се изразиме, за некоја надокнада за оние скоро 30 милиони жртви кои ги даде Советскиот сојуз во борбата против фашизмот, нели така, да се обединат, меѓутоа тогаш имаше директна ветување, за жал русите тоа не го оставија на хартија, напиша ниту меморандум, камо ли договор, дека НАТО нема да се шири на исток. Тоа одма го погазија, кој биде дека Русија е во една тешка ситуација. И сега имаме, значи, прв пат да Русија реагира за едно проширување кое не е непосредно на нејзините граници. Да подсетиме дека и во разговорите кои ние сме ги имали со русите, тие не беа среќни со нашите аспирации станеме членка во НАТО, меѓутоа не го споруваат, тоа го смета како наше легитимно право, што и е во основата. И велам, става до знање дека тоа е непотребно, дека НАТО веќе има надмината своја функција и улога, меѓутоа во секој случај тоа значи дека сега по Украина, која НАТО веќе има агресивна улога во Украина, Русија веќе апсолутно отворено станува против, веќе најави некои санкции против Црна Гора. Да се надеваме дека тие нема да бидат нешто сериозно, ние им посакуваме среќа на црногорците, се радуваме што тие напредуваат во правец кој тие си го одбрале, тоа нема ни така право, меѓутоа мораме да бидеме свесни за овие двојни стандарди и ова што се повторува цело време, дека едно зборуваат, друго прават, најверојатно тато мислат. Зборуваме, значи, за најновиот потек на НАТО со приемот на Црна Гора во членство на Алијансата и се надоврзуваме на она што се случува во однос на Македонија. Кај нас се појавија некои, да би рекол, повеќе желби отколку реални предпоставки, дека може да е промена на ставот на Брисел према нашата земја, дека на следниот самит во Варшава можно е да не примат, нели така, да и ние добиеме покана. Меѓутоа, мислам дека тоа се работи кои се надвор од реалноста, кои немаат никаква почва, нели така, и напротив дека на се што сме сведоци деновиве што ни се случува во земјата и околу нас, сите тие елементи покажуваат дека напротив, иако моментално интересот на НАТО за Македонија е повисок од било кога, заради настаните околу Украина, кризата која се шири во Сирија, состојбите во регионот и слично, меѓутоа исто така нема никаква индикација и напротив индикација дека има промена во односот према нас, односно за некакво прекинување на блокадата, уцената и ултиматумот прво потоа членство, туку велам напротив, сите овие елементи со кои живееме деновија покажуваат дека во Брисел се проценило, а пред се во Вашингтон и така, душа на НАТО е
Вашингтон, и не само тоа, Вашингтон доминира тотално со потезите на Брисел, во политичка смисла и безбедностна смисла апсолутно и целосно, нели така, покажуваат дека се прават обиди конкретни да се искористи нашата криза, нашата слабост, нашиот хаос во кој не доведат тие истите, бидејќи нема никакви дилеми дека нашата криза е измислена, комбинирана, реализирана со помош и со директна инволвирање странските тајни служби, значи, тие сега се обидат да го променат името и на тој начин да не прекрстат и да не разнемитат како народ и да, значи, евентуално на крајот како некој наш триумф ќе оправдава тоа сигурно, не примат во алијансата. Значи, место да се покаже објективност, не така, се признат собствените грешки кои ги прави Брисел према Македонија, нели така, дека на нелегален начин не се признава ни хашката пресуда, на нелегален начин не ословуваат со некаква референца и ни ја користат наградивата кратенка, нели така, фиром или ПРМ и слично, нели така, тие не само што немат намера тоа да отстапат, него напротив, одат директно со главата во зид, ако сакате да ги реализираат своите максималистички и нереални и несправедливи интереси. Така да, тој е тој дел кој мораме да бидеме свесни и дека мораме да бидеме исто така на чисто, дека тие нивни напори ќе создаваат хаос во земјава до изборите кои следат. Неспорно е дека Вашингтон сака да на власт дојде нова гарнитура која ќе биде спремна да го виткарбетот, нели така, да ги прифати нивните услови и уцени и дека ќе измислуваат разни афери. Да се надеваме дека последна беше, јас мислам дека такви шанси нема, ова што го измислија со 30.000 фалсификовани лични карти, кои, нели така, одма апологетите на опозицијата и тие што служат за странски интереси тврде дека тие се сигурно искористени во изборите, нели така, да тоа биде, велам, дај Боже последна, меѓутоа бидете сигурни дека ќе следат едно чудо од кој голем дел ќе бидат измислени и наместени афери, се со цел да се создаде една клима во земјата за промена на власта и, велам, за создавање на услови да Македонија и македонскиот народ капитулираат. Тоа се тие реални околности во кои се движиме деновиве. Нема никаква шанса да Македонија добие покана во Варшава, доколку не така прекаснат и разнебитат. Меѓутоа, знаете, нашите домашни слуги не мируваат и сега и прочитам еден цитат од вчерашниот утрински вестник, каде една долгогодишна новинарка дава заклучоци кои мислам дека да човек малце нормално размисли ќе свати дека не држат вода. Значи текстот е посветен на приемот од Црна Гора и насловот гласи и Црна Гора пред нас во НАТО. И велам, тоа е факт, значи ние бевме навистина лидери на таа линија, уште од 2008-та, пред 7 години не примат, меѓутоа тоа останува недоречено, знаете, недоречена вистина неголемата лага. Значи Македонија, Црна Гора е пред нас затоа што нас барат невозможни услови. И велам, новинарката Слободанка Јовановска вели дека ова е прво проширување на НАТО по примат на Албанија и Хрватска на самитот во Букуреш во 2008 година, што е точно. И сега на главното. Значи на тој самит во Букуреш, кога Македонија не го искористи моментумот и го жртвуваше членството, ви се молам, нотирајте убаво, и Македонија го жртвуваше членството за името. Тоа е, извините, не да са ли обична глупост и будалштина. Прво да од некого бараш за членство да го жртвува своето име, тоа не само што е недостојно, него тоа е и навредливо, и нехумано, нехигиенско, ако сакате, во крајна линија. И сега новинаркава потенцира дека Македонија имаше моментум да го жртвува своето име за некакво членство. А што ако утре распаде НАТО? Што ако утре, нели така, алијансата се растури? Ке ни го вратат името или веќе македонците ќе бидат на бурнишето од историјата? Велам, тоа се невидени, тоа е пропаганда де факто, стимулирана, може би платена од странство, нема евиденција да тоа кажам, а од друга страна кога вели моментумот не го искористи, и тоа не е точно. Моментумот се уште трае, бидејќи
на самитот во Букуреш беше решено. Чим Македонија прифати да капитулира, се прекраси се да го разнебити народот, поканата нејзина веднаш се ефектуира на состанок на амбасадорите кои, ако не неделно, едносмесно се среќаваат во Брисел. Значи, моментумот трае. Само треба да најде некоја будала, некој идиот, некој забеган, кој ќе направи историска грешка да ги прекраси државата и народот. Тоа е таа ситуација во која живееме и со која мораме да бидеме свесни. До сега вниманието го посветивме на НАТО, ширењето на НАТО со Црна Гора, односот према Македонија, нашите шанси изгледи и само да кажеме нешто што е интересно во контекст на сето ова. Во Црна Гора пред незиниот прием, односно покана, имаше сериозни демонстрации кои беа во основата против влезот на Црна Гора во НАТО. Значи, спротивно до Ново Македонија што се случуваше, кај нив имаше едни контра демонстрации кои за жал не успеева и фактот е дека во Црна Гора 47% од населението се за НАТО, значи испод 50%, а 43% се против НАТО. Значи имаме една конфликтна ситуација која мислам дека ќе има сериозни последици во развојот на државата и особено се во светло на руската реакција која ќе оди дури на санкции рече, затоа што мислам дека е Москва во право. Сегашното проширување НАТО нема никаква основа, нема никакво оправдување и тоа е само создавање на еден фронт во Европа кој треба да биде така насочен против Русија. Радио во боја. Радио Слободна Македонија. Бесплатно емитување. Горила продукција ви ја најавува македонската музичка сензација Љубојна, заедно со виртуозните Владко Стефановски, Исмаил Лумановски и Џамбо Агушев на 17 декември. Арена Борис Трајковски. Билети во продажната мрежа на МК Тикетс. Љубојна повторно ве поканува на предновогодишен концерт. За дипломатијата со Никовски. Може и премногу време посветивме на НАТО, меѓутоа мислам дека во однос на нашите аспирации тој го заслужуваше некој начин и сега би се сврнале малце подетално на две работи. Првата е интервјуто на американскиот амбасадор на Алса телевизијата и втората е авторски текст на генералниот секретар на ОПСЕ Ламберто Заниер, или Заниери, ако не се лажам, во Уртрински од 30 ноември. Сите знаете, и тоа сме коментирали, дека амбасадорите во Скопје се однесуваат како се избрани гувернери, прават што сакаат, ние си молчиме и дека нели така наоѓаат село без кучињата и ќе продолжат својата пракса. Најекспонирано таа насока е секојаш американскиот амбасадор, дори тие не се обидуваат да го тоа прикриат на некој начин, напротив, сметаат дека тука се испратени со таква функција и со такви овластување, со таков мандат. Значи, во долгиот интервју на Алсат со познатиот и добар новинар инаку Попетревски, Бејли зборува со речник и на начин како да ни каже што треба да правиме. Велам на прашање, прво мислам и новинарот греши кога го прашува како некој мериторен, да речем, арбитер или да речем институција, ако сакате дури, која треба да каже што е како и што треба да се прави понатака. Например, го прашува колку сето ова на што сведочите во политичкиот процес во изминативе недели и месеци ви влева доверба дека овие работи се на пат да бидат достигнати. Мислам она што беше во уставно договорно во Пржино и слично. Мислам да го прашувате еден амбасадор што он мисли, што он ни советува, и така мислам дека е безпредметно и покажува се да наша вазалност која постојано е демонстрирана према странците, која секако не ни служи на чест. И се разбира, гостинот одговара, вели Пржино предвидува исполнување на 3 суштински работи. Првата е да се врати политичкиот диалог во институциите, нели така, во собранието. Втората е да се воспостави одговорност за нелегално притрушуваните разговори и нивната содржина. И третата се одржат објективни, односно кредибилни, транспарентни избори. Мислам, тоа не е задача, нити улога, нити функција на странски амбасадор да
да ни го кажува тоа. Или после тоа номинат го прашува кој ќе оцени и кога дали навистина има услови за фери демократски избори. Со други зборови, значи тоа на една мала врата се отвара патот да сегуто некој констатира измените условите не се соодветни и нема избори. Мислам, со уште нов чеко да не добедат во безизна ситуација, да ја прогласат власта нелегитимна и да, велам, се презебрава нови чекори за да таа биде променета. Понатака, во врска со медиумите, а почитувани, знаете дека, или предпоставувате се слушане, дека ако има некаде контролирани медиуми, тоа се западните, и то на еден многу софистициран начин, нема тамо цензура, него само одговорност, затоа што во последно време во нашите вестници имаше информации како во Германија, во исклучително важни и познати магазини, вестници, списани и така натака, се пласираат вести и подпишуваат врни новинари, а не се дивни. Со споредување некоја пропаганда, нели така, или го сменија главниот уредник на Гардија затоа што ги пренесуваше на Сноуден информациите, а зборуваат за слобода на медиумите, зборуваат за демократија и слично, а сите тие потези се, велам, едно селеџиство, едно неприфатен начин на третирање на медиумите. Меѓутоа, велам, кога тие го прават тоа е добро и можно и така и легално, а кога кај нас нешто се случува што не е баш на таа линија, тоа да служба не така да се заколат и да се уништат сите што се во тоа вмешани. И велам, значи, тој ги спомнува и владините реклами, кои морале да бидат одредени на транспарентна и на транспарентен и разбедлив начин и да служат на јавноста и да немаат партиски цели. Па, владата наша е партиска, нашата влада не е партиска, не е техничка или било каква, и сите реклами што ги прави владата, нели така, од кои огромен да се позитивни и за трето дете, и за штедење на енергијата, и за образованието, те нема никаква партиска нота. Тие се напротив образование на населението, едно пошироко осветлување, ако сте нас да бидеме внимателни, знаеме што е што, и мислам, јас искрено ги, или ова што се прави сега денови бевме сведоци на пошумувањето, на извонредна акција. Земјата наша е гола, климата се менува нели така со страшни суши затоа што нема вегетација. И таа акција, велам, никој не ја пофалува, никој не ја истакнува како нешто позитивно, бидејќи тоа не им одговара на овие наши странски нели така гувернери. И мислам најважно неговото интервју ќе го спомнеме фактот кога зборува за прво прашањето е поставено пак на неприфатлив начин. Вие вашите предходни истапувања во јавноста инсистиравте на принципот на отчетност, политика на отчетност и одговорност. И во таа смисла го прашува нели така за прислушувањето, материјалите тогашни и слично, и за оставките кои беа дадени. И американскиот амбасадор вели, би рекол дека тие оставки, значи на Мијалков, Јанкуловска и Јанакиевски, беа важни, но секако не беа доволни. Кој тој да оценува дали биле доволни, не биле доволни. Тој може да каже дека тоа се ваши работи, дека треба не така начелно се каже дека работи, а не дека били не биле доволни. Тоа де факто е диктат. И уште пострашно тоа што продолжува пратака вели. Затоа беше формирано специјално обвинителство заради истрага на прашањата на правна одговорност кои произлегуваат од слушуваните разговори. Со други зборови, ако беше формирано, а знаеме дека се тоа што беше договорено и во Пржино и во договорот, односно што беше договорено на 2 јули и што беше нели така во протоколот од Пржино на некој начин операционализирано, сето тоа беше наметнато странство. И кој од кого? Некој од американската страна. Значи, со други зборови Бели ни кажува дека специјалното обвинителство ви го наметнавме со јасна цел да одиме на судење на луѓе кои не ни одговараат и луѓе кои не се вклопуваат во нашата политика, односно луѓе кои не се спремни да го биткаат својот грб. Исто така мислам продолжува околу судската власт, а ќе подсетам дека, ајде сега да не ме фаќате за збор, предно 3-4 години,
кога американска граѓанка беше фатена на Петровец со 236, повторнеме, ајде за збор, али преку 200 сигурно антиквитети во нејзиниот багаж, кои беа де факто украдени од Македонија и на пат да беат извезени, таа беше ставена во затвор и после тоа беше ослободена на брзина под директна интервенција, бидете сигурни, на американската амбасада и лично веројатно на амбасадорот, и судиите и опростиле, нели, меѓу другото што има на 6 деца. Мислам, свешни работи, али тоа судство не така, кој тој го бара да биде, нели, така независна власт и слично, кога се американски државани во прашање, тоа не сме да функционира. Лично сметам дека судството ни е во целина на исклучително ниски гранки и дека бара длабоки реформи, покај другото неписменоста на самите суди и за скитани лица кои тамо, велам, имам лични примери, може да го документирам тоа, кои за исти случаи донесуваат различни пресуди. Меѓутоа, велам, не е улогата на американскиот амбасадор да не држи било какви предавања и лекции на таа тема. Зборувавме за интервјуто кој американскиот амбасадор го даде за телевизијата Алсат во емисијата 360 степени по Петрески и мислам главното, ако сака да цитам, тоа е неговото инсистирање на институциите, развивање на македонските институции, процес на нивна доградба и слично. На истото, нели го најавме и текстот, коментар на текстот на генералниот секретар на ОПСЕ, и тој таму инсистира исто така на институциите, на граѓанско општество исто така, а да бидеме свесни дека од Охридскиот договор па до денеска нема шанса, нема ни г од граѓанско општество, све прават на некаква етнизација и на некаков племенски развој на нашето општество, а институциите ги игнорира на еден бескрупулозен начин, еден класичен начин и во 2001 година во Охрид, и во договорот од 2 јули, и во протоколот од Пржино, значи како да четворица поглавици се договарат што и како ќе прават со државата. Значи да тука повлечеме на паралела истото што ни се случи во Охрид и после таа за нас загубена војна. Четворица поглавари седна и почна да ја структурираат идената на земјата. Истото се го прават и во Пржино, нели така, и претходно на 2 јули. Истите тие четворица, односно представници на истите партии, и видите има тука една прикриена намера во сата таа пракса, што сега некои албански лидери јавно ја официализираат, значи потполно изедначување на малцинството и мнозинството во земјата. Значи нема мнозинство или граѓански концепт каде луѓето се важни, а не некакви групи и заедници, нели така, кога на мнозинството, кога се експонира и бара нешто, гласа нешто, тоа треба да победи, а не малцинството. И велам, кога таму четворица седат, тие сите се равноправни, нема прва, втора класа, и со друг збор се игнорира и се уништува македонската држава, каде се знае македонците се најбројниот народ, државотворни се сите во државата, меѓутоа македонците се мнозинството, кој не така се претреба да некој влијание и да одлучува, а тоа се сведува демократијата. Демократија се сведува на одлучување на мнозинството, не малцинството. И сега да преминеме кратко на интервјуто, односно на авторскиот текст кој го објави генералниот секретар на ОПСЕ Заниери. А видите, да подсетиме дека ОПСЕ настана во 1975 година после Хелсинскиот процес на помирување, европско предсен така со учество на Канада и Америка, на надминување на конфронтациите, на студената војна и слично, нели така, и тоа е безбедносна организација која сака да спроведува соработка и да ги минимизира ризиците од било какви судири и не дај Боже нови војни. И мислам да бидеме јасни, како и сите меѓународни организации, и ОПСЕ манипулирано, злоупотребено, искористено од главните пред Соединените американски држави, и тие секогаш прават тоа што сакаат, прават ршум, ако сакате. Ќе ви послушам еден пример, кога може има и 10 и повеќе години во Босна се бараше нов представник официјални на Запад,
имаше министерска средба во Виена и американците инсистира да биде американец за новиот шеф, Европа инсистира да биде европеец, не се договорија, заврши неуспешно со станокот и тоа стана отворено прашање. После 3 месеца беше објавена кратка вест за нов представник специјални било какво во Босна, се одредува американецот тој и тој. Значи, ако е на американски интерес, тие тоа го спроведуваат, булдожерот работи и нема тука отстапки. И во конкретниот случај, значи, човекот во текстот кој е пола страница на 5-6 места го споменува Охридскиот договор, рамковниот договор, негово целосно спроведување и слично. Тоа е иста една формула која ни се повторува, ни удара по глава веќе 15-14 години по војната од 2001 година, а ние ништо не преземе да кажеме и да докажеме дека Охридскиот договор со самото негово имплементирање во законите, во уставот е завршен. Може да зборуваме за духот на Охридскиот договор, да зборуваме за некои постулати кои се инкорпорирани во законите, а не се реализирани. Такви има секако, мислам, а тие не се клучни и не се битни, а напротив, Охридскиот договор во многу сегменти се злоупотребува, например користење на албанскиот јазик, министрите во владата немаат право да било каде во својство на представници на владата зборуваат албански јазик. Тие како личности како граѓани, секаде може да користат албанскиот јазик. Меѓутоа како представници на владата, затоа што официјален, односно службен државен јазик е македонскиот. Исто така и председателите на комисиите во собранието, кога настапуваат како председатели, тие настапуваат во име на институциите на државата. А во институциите на државата официјален јазик, односно службен државен јазик е македонскиот. Тие исто така министрите имаат, јас лично сум се уверен, сум ги враќал, имаат свој меморандуми на албански јазик, значи од владата излегува документ на некое министерство кај што е албанец и тој документ е на албански јазик. Тоа е недозволиво, тоа е игнорирање на државата и тоа е албанизирање што е неприфатливо. И велам има едно чудо такви случаи кои се толерираат, меѓутоа се создава една пракса која утре ќе биде реалност и од која нема да има назад. Затоа ние се правиме толерантни или слепи и тоа не и служи, напротив, ги руши корените на оваа држава. А истовремено, кога зборуваме за Охридскиот договор, имаше сега и Македонскиот манифест се јави со некои своји настапи, нели така, со своји мислења и во суштината има две работи. Прво, секретаријатот за реализација на Охридскиот договор, да не зборуваме за онаа глупости, неуставности, незаконитост, каде 1600 души примаат плата, не работат, што е, мислам, еден абсурд, една глупост невидена, нели така, и тоа се толерира. Значи, да го забравиме тоа, нема веќе потреба никаков секретаријат за реализација на Охридскиот договор. Тој е завршен, разбирате. Може да има некоја комисија во рамките на владата, некое тело кој ќе следи или во собранието не имаме меѓуетничка комисија, кој ќе ги следи политиките на владата, политиките на државата, дали се тие соодветни на интересите на малцинствата, односно на помалите етнички заедници и слично, а не секретаријат. Или од друга страна, некој јавно праша, а зашто во секретаријатот за имплементација на Охридскиот договор има само албанци? Само еден абсурд. Тоа е албанско само прашање или прашање на државата. Значи, велам, работи кои не држат вода, меѓутоа кои се толерираат и кои ние дозволуваме да продолжуваат да бидат главна тема, да бидат на дневен ред и слично. И ќе ви кажам од лично искуство уште нешто. Во сите разговори што ги имаме со албанската страна, со Република Албанија, нели така, во сите прилики, дури сега јас го следам тој сегмент од нашите односи, во сите прилики, било Рама или бил порано Бериша, со секој разговор со нас го поставуваат прашањето Охридскиот договор. Тоа не е нивна работа. Охридскиот договор е македонска внатрешна работа за која сме надлежни ние, а дали и како се спроведе тоа не е работа ни на Приштина, ни на Тирана. Меѓутоа, велам, секаде тие не го наметнуваат, тоа се повикуваат на Охридскиот договор, а тие го тумачат на друг начин. И кога веќе оваа тема ја загатнавме, наспомнеме уште нешто, деновиве, пред некој ден, може би тоа беше вчера, веќе не сум сигурен, во нашата академија во Ману, пристапно предавање имаше Реджеп Мејдани, професор, доктор, еден научник албански, професор, нели така реков,
koji verovatno ne го познам неговото научно дело, сигурно има квалитети кои не ги оспорувам, нити можам да ги оспорувам и вероятно врз основа на тоа тој и се квалификува да стане член на МАНУ надвор од работниот состав. Меѓутоа, знаете, кога се прави таков исчекор во една таква институција која државата, проверките мора да бидат малце пошироки. Јас 4,5 години работев во Тирана, во времето кога овој научник и професор беше политичар, тој беше и претходно политичар, беше генерален секретар, ако не се лажам, на партијата, и како таков набереше, како таков дојде за председател на државата и беше цело време тој по своите ставови, јавно изнесени, беше екстремен националист, еден носител на проектот за Голема Албанија. И меѓу другото, ќе спомнем и тоа, дека познатата, мнозина од вас има чуено за познатата платформа за решавање на албанското национално прашање, подготвена од Албанската академија науките во соработка со експерти и од Македонија, и од Косово, и од Јужна Србија, веројатно, беше порачена од страна на тогашниот председател на државата Реджеп Мејдани. Предходно, значи, таа беше издадена во 1998 година, а година предходно истиот тој Мејдани со група интелектуалци, пред да стане председател, направи еден сличен документ кој, исто како и платформата, е де факто концептот на создавање на Голема Албанија. Истиот Реджеп Мејдани, како председател на државата, беше носител на албанската политика, може да беше креатор или носител во секој случај, да ние останеме, бидеме за нив поранешна Југословенска република Македонија, а не Република Македонија. Тирана е единствено од сите соседни земји во регионот и пошироко, која води политика на референцата, нели така, не го прифаќа нашето уставно име, а причините се очигледно јасни. Со непризнавањето нашето име, конститутивно Македонија, односно со политичка одредница Република Македонија, тоа значи дека непризнавање на оваа држава, нејзино игнорирање и оставање на отворен простор, ако утре, нели така, нивниот концепт големоалбански кој се спроведува на големо, со американска отворена и директна подршка, нели добие и финална завршница, вклучувајќи делти од Македонија. Така да, еден таков човек, една таква личност да прими за член на нашата академија, мислам еден потек кој не може да ни служи на чест и зборува за нашата вкупна свест, совест и како сакате. Да поминеме на крајот од нашата емисија, нели така, вие знаете дека купувајте македонски производи е редовен апел на оваа емисија, ќе го повториме и денеска и ќе го поставиме во еден малку поинаков контекст. Ние сите сме политичари. Малку или повеќе сите зборуваме за политиката, критикуваме опозиција, имаме своји ставови што е објективно и позитивно, меѓутоа во целина, разбирате, тој е наше политиканство во основата, кога треба да бидеме политичари и не го покажуваме. Политика е, да знаете, купувањето на било што. Со одбирањето на производ, односно неговото потекло, вие донесувате политичка одлука. Кога купувате македонски производи, вие донесувате правилна политичка одлука. Кога купувате туѓи производи увезени, вашата политичка одлука не е позитивна, не е во интерес на државата. И на крајот една мудрост, Франсис Бекон, англиски филозоф кој живеел во 16-17 век, кој се смета за еден од основачите на модерниот материализам, рекол: надежта е добар доручек, ама лоша вечера. Од надеж не се живее. Ние сите мораме да бидеме свесни дека надежта е една позитивна карактеристика, тоа покажува една позитивна енергија, покажува оптимизам, меѓутоа ако останете само на тоа, ако не преземете акции, нема ништо да постигнете. Кој не бар работа нема да ја добие. Кој не тргнал да ги решава проблемите нема да ги реши. Затоа надежта нека ве следи, нека биде со вас, меѓутоа работата, одлучноста и борбата за преживување и за поголеми успеси е она што носи резултати. Ви благодарам за вашето внимание. Трговско радиодифузно друштво Радио Слободна Македонија. Уредник и водител на емисијата Ристо Никовски. Датум на продукција 3 декември 2015 година. За дипломатијата со Никовски.